5 мај, кога ќе дојде денот на гласањето, ќе се подсетиме на што изгледаше тој ден пред само 4 години. 4 години порано, на 5 мај, беше првиот напад на владата и власта на Груевски врз младите и врз студентите. И денеска се уште чекаме одговор на прашањето. Каде беше Гордана Силјановска кога нејзините студенти ги тепаат во библиотеките? Каде беше Гордана Силјановска кога нејзините колеги беа прислушкувани и уценувани? Каде беше Гордана Силјановска која ги откри женските теми, кога се менуваа законите и се одземаа правата на секоја жена во нашава држава и им се поставуваат тутори кои требаа во нивно име да одлучуваат? Каде беше? Каде беше кога ги слушавме сите бомбите? Каде беше кога слушавме на кој начин е кршена и злоупотребувана правната држава која сега ја читам на нејзините билборди? Молчеше. Бараше алиби. Релативизираше кога не молчеше. Каде беше кога се затвараа телевизиите? Таму не молчеше, таму оправдуваше. Сите ние како граѓани, сите ние како поддржувачи на европската наша иднина, да гласаме за Стево, да избереме председател и да ставиме точка на стравот и безнадежноста. Со среќа, Стево. Круг, се ни е јасно, меѓутоа и на тие луѓе им е совршено јасно дека овој пат мора да излезат, не заради мене или заради некој кумина од нас, туку заради државата, бидејќи во спротивно ја враќаме диктатурата, ја враќаме автократијата, го враќаме режимот на фамилијата. Ништо покусо, а повистинито. На тој начин, за многу кратко време, бидејќи ќе мораме да одиме на предвремени парламентарни избори, се враќа најголемиот сатрап во политичката историја на оваа држава, кој не уназади децении и децении во сите сфери на општественото живење. Последна, не помалку битна работа од ова. Со гласање за број 3, гласате после 10 години, конечно, после цела деценија, да добиеме председател, бидејќи 8 години го немавме, а последните 2 имавме човек кој работеше против сопствената држава. Значи, да добиеме председател од кој нема да се срамите и на кој прва и последна задача ќе му биде да работи за својот народ. Не да работи за фамилијата, не да работи за своите сопартици, не да работи за својот град или за својата општина, туку да работи за сите, дури и за оние кои се во опозиција во тој момент, дури и за оние кои не го гласале, дури и за оние кои го критикуваат и не може да го гледаат, мора да биде председател на сите граѓани